Македонците ова лето ќе имаат право на бесплатно лекување за итна состојба во 17 држави. Фондот за здравствено осигурување ќе ги покрие трошоците за скршеници, висока температура, потврда во сообраќајна несреќа или убод од инсекти кои не можат да бидат одложени до враќањето дома. Како што информираат од Фондот за здравствено осигурување, ова право туристите можат да го користат во Германија, Австрија, Турција, Хрватска, Словенија, Србија, Црна Гора, Бугарија, Босна и Херцеговина, Чешка, Холандија, Луксембург, Белгија, Франција, Италија, Словачка и Албанија. За да го остварат своето право на итна медицинска помош, македонските граѓани ќе треба да покажат двојазичен образец, кој пред патувањето може да го добијат во подрачната единица на Фондот за здравствено осигурување. Без овој двојазичен образец, туристот ова лето во странство итните состојби ќе ги плаќа приватно. За да го добијат образецот, граѓаните можат да достават потврда од матичен лекар дека се здрави, а за жените и од гинеколог. Потоа треба да добијат мислење од лекарската комисија во фондот, процедура која според надлежните може да се заврши во еден ден. Под итна и неопходна здравствена заштита се подразбира користење здравствени услуги кои не можат да се одложат до враќањето во земјата, но не важи за пациенти со хронични заболувања. Минатата година над 3700 граѓани подигнале двојазичен образец во летниот период за патување во странство.